Ситуацијата со визниот режим за професионалните возачи станува се понеизвестна, а одложувањето на клучниот состанок од понеделник за петок повторно на тест го става трпението на превозниците. Иако Брисел претходно даде позитивни сигнали, реалноста на терен и понатаму е сложена, бидејќи последиците од примената на шенгенските правила се видливи. Билјана Муратовска од Макам Транс за ТВ24 вели дека нивни представници ќе учествуваат на состанокот како набљудувачи. Се надеваме дека во петок има некои позитивни чекори, за да може непречено да работиме. Исполнетени се сите можни регулативи кои што се од Европска Унија. Имаме многу обврски за електронско пријавување, например во Полска ако влеземе, во Маđarска ако влеземе, во Германија имаме пријавување на кои возачи возат Македонија, Германија, па сме задолжени да исплаќаме дневници по германски стандарди. Истото важи и за Франција. Сем дозволите што ги користиме исто се електронски, така да на секој начин не контролираат и не го следат движењето. И додека се чека одлуката, финансиските штети врз економијата веќе се евидентни. Најголемиот апсурд со кој се соочуваат превозниците е автоматското пресметување на деновите поминати во ЕУ. Кога еден возач ќе го надмине лимитот од 90 дена во период од 6 месеци, тој веднаш добива статус на нелегален престој, што повлекува високи парични казни и депортација. Камионите остануваат заглавени на терминалите низ Европа, бидејќи нема кој да ги врати назад, создавајќи огромни трошоци за компаниите. Кога стојат возилата, нас не кошта стоењето 100 евра од ден. Најмалку, бидејќи возачот мора да му се плати дневница, возилото има амортизации, за регистрација нели плаќаме редовно, така да во просек 100 евра е трошок дневен. Од друга страна ни се поместуваат сите превози кои што сме ги планирале. Например, сме планирале да стасаме пред 2 дена во Македонија и наредните 2 дена да направиме нова тура за превоз, меѓутоа со застојот веќе не можеме. Друга страна и производните трговски друштва, трговски друштва кои што ја очекуваат стоката која што треба да стаса, она касни. Во пресрет на состанокот во петок, транспортерите се надеваат на итно изземање на професионалните возачи од правилото 90 од 180 дена, посебен визен статус кој ќе овозможи непречено движење без страф од депортација и стопирање на казните, додека не се имплементира новиот преоден систем.